Во Солун во четвртокот и петокот се одржа квадрилатерална средба на македонскиот, грчкиот, српскиот и бугарскиот министер за надворешни работи. На средбата дел од темите за кои беа разговарале министрите се безбедносната соработка, прекуграничната соработка и енергетското поврзување. Ланчо е на средбата. Да, така е, драги гледачи, сега ќе ви раскажам еден виц. Си биле Македонец, Албанец, Бугарка, Грк и Мујо. Нема Мујо, Мујо нема. Нема, нема Мујо, згрешив, се извинувам. И седнале во кафаната Балкан во Солун, нели, да се одморат после квадролатерална. Квадролатерална. Квадролатерална средба. И Кажи дека у Балкан. Значи го кажа Балкан, Софија, значи те молам. И Гркот проговорил, сега. Сервиторо! Сервиторо. Паракало, една голема грчка салата е за сите, не? Македонецот нормално како што го дал Господ не можел да остане покус и на ова одговорил. Еј, келнер, и за мене една салата, но македонска. На ова Гркот многу строго и остро рекол. Охи ре македонска, ине грчка салата ме узо ерга омнес. Му врзал шамар. Во оваа ситуација, сосем случајно се закашлала Бугарката. На што веднаш после кашлањето одговорила. Обаче, недейте да се тревожите. Всичките знаят каква е тази салата. Каква е? Значи, за мен една шопска и един език. На ова, Албанецот првпат на оваа средба проговорил. А за мене ди јазика и една македонска салата за сите. Охи македонска, се изнервирал Гркот. Охи ре македонска, се изнервира Гркот. Албанецот рекол. Добро бе, што се нервираш па ти? Па таа салата најбрзо се прави, а и многу лесно се дели. Па после кој како сака може да ја вика. На ова, сите се сложиле. Да. Стигнала салатата, Гркот почнал да пие од своето омилено узо ерга омнес, Бугарката уживала во јазикот, Албанецот ја посолил салатата, Македонецот си ја платил сметката. Еј, келнер, јас ќе ја подмирам сметката. Бога ми, се ракувале, се фотографувале, се бакнувале, за медиуми, за телевизија, за портали. Ете, како што можеме да забележиме, така спонтано завршило оваа кватро стаџоне средба. Не знам како да кажам другче, колку е, човече, многу. Добре, добре. А, да, студио?